Вашето дете почина утре нава. Пробав да го реанимирам, ама не успеав. Требаше да го пуштите на лекување во странство, а не да го чувате овде за сликање. Се случуваат такви работи. Не е ни прв, ни последен пат. Јас вас завршив. Умовате се. Тоа што мислиш, то станеш. Иди! Што? Остај го! Времето како да се станало тука. Што ти тој мала да беш после толку време? Не ти е срам? Зошто да ми е срам? Јас не направив ништо. А можеше? Не сакам да имам ништо со вас. Вие сте убици. Ако можеш да смениш нешто, направи го тоа.